си добре дадохте во моето ново видео. Денес, како што гледате по насилот, ќе реагирам на вашите тајни. Што мислам дека и пола од нив не се вистински. Ама тоа е са. Ајде да започнеме. Окей, паднав од први спрат, ама вистина е. Добре брат, само пиши долу во коментар дали си добар. На татко ми колата беше на улица паркирана и јас сакав да ја отворам. Ова изгледа му значи да ја запалам. Колата и колата почна да свири. Па брат, не ни требаше да пробаш да ја запалиш. Зошто да ја запалиш? Или да отвориш, не знам. Мојот другар сака едно девојче, но таа мене тајно ми е женска. Тој има ночари и гадене. Прво и прво, ако има ночари, не значи дека е гаден. А второ и второ, зошто му ја земаш симпатијата на другар ти, да ти биде твоја женска? Или пак тебе тајно ти била женска, и дури ти била женска, тој ја засакал. Не разбрав. Оди ме на следното. Дедо ми Ѓорко Слетановски се... псовнукамо. Найс! Имам проблем со сакање на стриморот Джинкси. Добивам кецови во училиште дека го гледам премногу. Па, брат, што да ти речам? Не го гледај за да не добиваш единици, едноставно. Те сакав. А зошто не ми го кажува порано? Нема везе. Сакам една што се вика Татјана и се плашам да ѝ го кажам тоа дека не сум баш убав и имам ночари. Прво и прво, ако си со ночари, не значи дека си грд. И не се плаши, само кажи му нешто. Го е... дурспиеш, а тој не знај. Брат, мислам дека треба да му кажеш. Ја брачеда ми, ама не знаев дека ми е брачеда. Тоа, брат, не е во ред. Тајните не се закажувај. Добро брат, ако не се... Не те терам со сила, бе. На 7 години ме повика едно девојче, ме сла... Иу! Дојди не фате, плис анонимно. Ам, брат, нема везе. Ко ти го снима канаринецот, јас ти го украдив и го испеков. Хаштег Happy Meal, хаштег Fast Food. Сериозно? Не знаев. Ти го украдив моливото. Прво и прво, не се пишува моливото. Туку се пишува моливот. Добро, може да правам некоја грешка тука, ама нема веќе. Име наследно. Бе во врска со брачеда ми. Са не знам дали знаеш дека ти е брачеда или не ти е брачеда. Ама брат... влага е! Ги гризам ноктите од нозет. Иу, ми се сгаде. Тоа не е добро. Добро, се разбирам да ги гризиш ноктите од... прсти во драсете, ама од нозете, брат. Прво и прво, јас не знам како ќе ги стигнам нозете, ми се свигаш. Се сеќавам на минатиот живот. Бо, тоа беше длабоко. Са не знам дали е вистина, ама ако е вистина, брат, или сестра, не знам кој ми пишал. Вау, брат, жим се. Нема шанси да е вистина, мајдам. Украдив чоколачи од маркет и никој не знае. Па добро, сите сме го направиле. Тоа како деца валда. Еднаш кога бев мала, ја видов баба ми како скока и вика на нешто, ама не знаев што е тоа. Кога бев мал, 3 години, сакав да се бакнувам со кукли, играчки и потоа ја фрли во канта бидејќи се плашев. А зошто ја бакнуваш ако се плашеше? Замисли брат, сега јас додам да земам некоја кукла и тука пред видео. Пред видео вака, пред камера. Да земам куклата и вака да ја бацам. Не си нормален ти. Мојата тајна е дека Чичко Пупале се кака на зелена шолја, брат. А, чекај, чекај. Значи ти беше тој или таја што го напиша тоа на Google. Иу, брат. И мислам дека се толку. Да, толку се. И дечки, ако ви се допа нови, да ставите лайк, ако не дислайк, субскрибнете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. А до тогаш, поздрав. 60 лайкови за парт 2.